Тука има неколку позитивни ефекти. Првиот е оно што го слушнавме од Министерството за финансии, дека пресметките кои што колегите од Министерството за финансии ги направиле значат заштеда на околу 5 милиони долари врз основа на курсни разлики, врз основа на камати, што не е за занемарување. Понатаму тоа ќе има соодветно влијание врз намалување на височината на јавниот, па во тие рамки на државниот долг за соодветен процент или процентни поени. Многу е битно како ќе реагира, мислам позитивно ќе реагира Меѓународниот монетарен фонд за тоа што тие вообичаено е следат состојбата во девизните резерви и нивната динамика, меѓутоа и состојбата во платниот биланс на земјата, тоа е нивна работа. Впрочем, а ова упатува дека има некои позитивни движења во тој дел, чим државата одлучила да предредно врати одреден дел од својот долг. Ќе биде позитивен сигнал за странските инвеститори, како и секогаш, затоа што тоа упатува на некаква добра кондиција во целината на националната економија и најпосле зашто да не укажеме и тоа, секое предредно враќање на долго значи дека земјата е во добра финансиска кондиција, што значи дека и незиниот меѓународен кредит и рейтинг ќе се задржи на истото на сегашно ниво кое што ги имаме вчера, чукме Фич го определи на BB+.